Министерот за надворешни работи на Македонија Никола Димитров денеска не сакаше да ја коментира неодамнешната изјава на потпретседателката на Бугарија Илина Јотова дека сите македонски граѓани кои извадиле бугарски пасоши се всушност Бугари. И најдобар начин да се справиме со тоа е македонскиот пасош да биде поконкурентен, односно Македонија да стане членка на Европската унија. Вистинското решение како да се справиме со тоа што наши државјани аплицираат за пасоши на други земји, на земји членки, е да ја зголемиме атрактивноста на македонскиот пасош. Вистински долгорочно решение како да се соочиме со овој предизвик е пасошот на Република Македонија да стане пасош на земја членка на Европската унија. Заменик претседателот на Бугарија неодамна за бугарските медиуми изјави дека околу 70.000 Македонци имаат извадено бугарски пасоши и оти наскоро може да се очекува процедурата за добивање бугарски пасош да биде олеснета. Јас не ги гледам вашите сонародници кои добиле бугарски пасош само како луѓе кои имаат формален документ. За мене тие што имаат бугарски пасош се Бугари и тоа е најважно. Станува збор за луѓе со бугарско самосознание и во голем број за луѓе кои имаат бугарско државјанство. А што тие ќе прават со пасошот и каде ќе решат да живеат, особено младите луѓе, тоа е нивен избор. Но според неофицијални податоци од Софија, бројката на македонски граѓани кои имаат извадено бугарски пасоши е многу поголема и изнесува над 100.000 граѓани, а околу 30.000 граѓани процедурата е во тек.